следува првиот дел од репортажата од Илинденскиот пикник на организацијата Обединети Македонци. Protivnija daruja, ispratit lagodat na jedi se.
блажени, очистуваше, а на тие што го почитуваа, давали себе тие. Kedom si i pod pirinama kedom si sadno i mene pokorno Ти си воскресение и покој живот на починатите раби Твои, Христе Боже наш, и Тебе слава Ти вознесуваме на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Со светите упокој ги Христе,
duši te na tvoji teče da. Ti koji si go sozdale, si go stvoril čovjek, ote nije zemljite od zemlje, sme sozdadeni i site od celata zemlje, odime tamo, Gospodi, kada što ti si ni zapovedal, koga si ni rekao od zemlje ste, i vonea će odite, kada site ljudje će pojdat, a nije zemljite za ova denešno taženje peme. Nadgrobno je ridanije, tvorijaš te pjesen, aliluja, aliluja, aliluja. Vozljubeni bratje i sestri, neka nije čestit praznik od Ilinden, praznik od posvete na jedan od najgolemite starozavetni proroci, sveti od prorok Ilija, koji neslučajno je vrzan za našata nacionalna istorija na mnogo načini. Sveti od Ilija je čovjek ko što ni pokaža svrsta ljubav kon Boga. Ni pokaža nevjerojatna privrzanost kon vistino ljubijeto. I tokmo zato site Makedonci od site oni koji što se borat za toa vistino ljubije, koji što se borat za ljubavta kon Sozdatel, od kon Bog, mu se obraćat na sveti Ilija vo svojite molitvi i toj, kako vistinski molitven zastavnik, se moli za site nas, se molel i porano, i kem se moli vojni na sredovjeka, ima ljudje koji što će go povikuvat makedonskoto ime i koji će go počituvat Boga i svetiot Ilija. Neka ni je čestit praznikot i so vnimanje da je go slušneme i poslanicata od svetiot arhijerijski sinod na Makedonskata pravoslavna crkva. Еве по молитвите на светиот Климент Охридски и на светиот пророк Илија. Годинава се удостоивме да одбележиме големи јубилеи. 1000 години од архиепископија Охридска, потоа 60 години од незиното возобновување во лицето на незината продолжителка, Македонската православна црква, како и 115 години од славното Илинденско востание. Овие настани, заедно со вториот Илинден пред 74 години, сведочат колку се длабоки корените на нашата духовност и дека векови ја сведочат нашата црковна и национална посебност. Илинден бил и останува символ на нашата борба за слобода и идеал што бил и останува патоказ за сите македонски генерации. Годишнините не се само поминато измерено време, туку настани што постојано опоменуваат и поучуваат. Нека ни е вечна Охридската македонска црква, нека ни е вечен Илинден и нека им е вечен споменот на сите борци за духовна и национална слобода на Македонија. Амин. Стефан, архиепископ Охридски Македонски, со членовите на светиот архиерејски синот на Македонската православна црква. Почесни гости на главната трибина овде, драги македонци, драги македонки, дозволете ми да од моје име, како председател на Македонската национална организација Обединети Македонци, да ве поздравам и воедно сите заеднички се го честитаме големиот македонски национален и духовен празник Илинден. Денес ние, Обединените македонци од Егеј, Вардар и Пирин и Мала Преспа, собрани и обединети со една мисла Македонија на македонците, сме дојдени овде да се поклониме и почестиме нашите македонски синови и керки, кој во 1903 година со Илинденското востание ослободија еден град во Македонија и прогласија Крушевска република. Овде исто така сме собрани да се поклониме и му дадеме голема почит на македонските партизани кои во Втората светска војна ослободија еден дел на Македонија и ја прогласија Асномска Македонија. Овде ние сме собрани и од срце и се честиме и благодариме и почитуваме нашите македонски браќа и сестри, чии коски се уште се тркала по планините на Вичо и Грамос или каде не низ цела Егејска Македонија. Овде ние сме собрани и се поклонуваме македонци од цела Македонија пред нашите бранители кои во 2001 година
ги оставија своите животи на шар планина, бранејќи ја честа и достоинството на денешна Република Македонија. Драги македонци, драги македонки, поклонувајќи се пред овие герои на Македонија, кои не жалејќи своите животи, се бореа и ги дадоа за честа и достоинството на Македонија и македонскиот народ. Денес до нас останува да го поштуваме и цениме нивното дело, да чуваме Македонија и македонскиот народ, да сме обединети како еден, без разлика каде сме родени или од кој дел на Македонија сме дојдени, ние сме македонци и само македонци. Од овој наш голем илинденски пикник испраќаме поздрав и подршка до председателот на Република Македонија, доктор Ѓорѓе Иванов, да ни ја чува и дочува Македонија, бидејќи Македонија денес е изложена на големо искушение, како што вели песната Ѓорѓе од сите страни Сардисан, денес Македонија така е сардисана. Но се надевам дека Македонската православна црква, македонскиот чесен и достоен народ, заедно со председателот, ќе најдат сили и нема никогаш да дозволат некој да се игра со промена на нашето библиско македонско име. Ние овде му испраќаме таква подршка на председателот и велиме дека македонската емиграција сме заедно со него и му даваме голема помош да истрае до крај да зачува Македонија и заедно со народот и со црквата, мислам, тоа ќе се успе и нема да се дозволиме. На крајот, благодарам да ни е честит Илинден, да е честита и вековита организацијата Обединети Македонци, носител и бранител на македонизмот во овој дел на светот. Честитки до Демократска Канада, која ни овозможува барем овде, не сметано да ни дозволува да се собериме и да се кажуваме македонци и само македонци од цела Македонија. Но овде не сметано сме и благодариме на Демократска Канада. И уште еднаш ви благодарам за многу години. Амин. Драги македонки и македонци, како што се поклонувам на илинденците и првите кои што се вградија во нашата денешна Македонија и оние вторите кои што ја кршеа кичмата на фашистите, така денес сум должна да се поклонам пред вас, јас, Солза Грчева од Македонија, од вашата и наша Македонија, се поклонувам на вашето единство овде. Импресионирана сум, немам зборови. Не знаев, признавам, дека овде е Македонија исто толку како долу. Се поклонувам на вашата организација. Се поклонувам на тоа што факелот на македонштината успевате да го носите дигнат високо и во најтемните времења кои што и се случуваат на вашата татковина Република Македонија. Ова е на вистина достојно за најголема можна почит. Вие имате право да бидете на браникот на нашата татковина, вие имате право да имате став, вие имате право да бидете незадоволни, вие имате секакво можно човечко право да бидете гневни на она што се случува сега во Македонија. Гневна сум и јас, гневни сме многу. Над 80% од сите македонци не ги двојам, бидејќи не смеат да бидат раздвојувани.
велат не, никако, никако немаме право во име на предците оние во гробовите што ни се. Во име на нашите деца и внуци немаме право, никакво историско право да правиме ваква авантура со идентитет на еден достоинствен, стар, горд, цивилизиран, прецивилизиран народ, би рекла, за оној ужасен Балкан. Може би најцивилизираниот дел од народот. Тој народ испрати јасна порака, испрака цело време јасна порака дека не дозволува менување на идентитет, не дозволува еден вид на модерна окупација за да влезел во некакви си сојузи. Сојузи се вештачка творба, во сојузи се создаваат со договори, а не народ. Народ кој што се создава со векови, кој што го пренесува генетскиот код на секоја генерација, ето и не може да биде предмет нити да се создаде, нити да се изгуби со еден договор. Ние договорот во Нивици не го признаваме. Тоа е капитулација. Народот македонски никогаш нема да стави потпис на своето самоукинување. И затоа сите ве молам, здушно и заедно, треба да избориме оваа битка, затоа што не можеме и не смееме да ја подцениме. Голем ни е непријателот. Не ни е непријателот она марионетска, луда би рекла, марионетска една врхушка која што нема никаков политичко чувство, а најмалку национално чувство. Ние се бориме со големи зверови, се бориме со една заедница која што решила газејки по собствените демократски принципи со кои што не труе со децении, по собственото зборување за владење на право, а го крши пред се кај нас и го крши целото меѓународно право. Е, со нив треба да се избориме. Најмал проблем со оние продадени души внатре. Со нив лесно ќе се справиме, им го знаеме од сега местото кај им е. Го знаеме одлично местото и јас и вие. Оваа борба нити започна сега, нити ќе заврши со референдумот. Но референдумот е првата голема пречка, првиот наш тест, на кој што ќе треба да покажеме едно достоинствено не, никако не, бојкот на тој референдум. Целосен бојкот на референдумот. Ве замолвам, како македонци, ова да го пренесете на сите македонци во Канада, не само во Торонто, не има насекаде. Нека пролета овој мој глас како птица, нека го обиколи континентот, да се знае дека македонците, единствени како што се, решиле да си напрат мајта потоније таму долу продадените и да кажат никако нема да помине. Да се пријавите во дипломатско-конзуларните представништва, да се запишете за гласање, да го зголемиме на тој начин цензусот, прагот, и така е голем, и така не можат да го поминат. Затоа се одлучија на така наречен измислен консултативен референдум. Спремни се на фалсификат. Но ние треба да ги засрамиме. Целиот свет треба да види дека македонците се единствени во намерата да го спречат ова чудо. Затоа запишете се, но никако не излегувајте на гласање. Немојте да излегувате и да пишувате таму не, да и било што. Само целосен бојкот може ова пречка да ја надминеме. Таа нема да е последната пречка. Сценариото ќе го тераат. Но за секоја нивна неправна постапка
имаме решение и заедно ќе ги формираме одлуките и ќе се договараме што треба да направиме. Оваа борба ние ќе ја добиеме. Овде ви праќам пораки на оптимизам. Порака на оптимизам, јас сум сигурна дека ние ќе ја извојуваме оваа победа. Од ова место испраќам порака и до нашите долу, до сите политички субјекти, до сите патриоти, до сите поединци, дека мора да се тргнат идеолошките разлики настрана, политиките настрана. Сега треба да бидеме едно. Мора да се обединиме на начин на кој што овде ви се восхитувам, вие сте се обединиле. И вие сте поминале низ разни премрежија, низ веројатно и неединства и така натаму, но кога дошло, ножот кога дошол под коска, сте се обединиле, бидејќи знаете дека заедно сте силни. Така треба таа порака да ја примат и оние долу. Пред се разни политички партии. Сега не е време за поделби, сега не е време за навреди, сега не е време за ништо од тој политички фолклор. Сега е време под едно знаме, под една идеја да ја сочуваме Македонија сите заедно. Ова е светол ден, ова е убав ден, уживајте во расположение и знајте дека и вие учествувате во еден светол историски миг. Секоја наша генерација има некакви искушенија, тоа ни е кармата, тоа ни е судбата на македонците, но секогаш излегуваме посилни и сега ќе излеземе посилни. Ви благодарам на гостопримството, ви благодарам за ова убавина што ја гледам пред мене, за на вас сите ви благодарам што ја чувате така здушно нашата македонштина. Нека ни е вечен празникот и нека ни е вечна Македонија. А сега, драги гледачи, следува вториот дел од репортажата од Илиндинскиот пикник на организацијата Обединети Македонци. Уживајте. Добар ден, македонци. Да ни е вечен празникот Илинден. Добар ден, почитуван дедовладика и почесни гости. Нема да должам. Политичарите нека си ја водат политиката, а ние од црквата имаме пак порака. До владиката, до поповите, до нашиот поглавар да си ја чуваме Македонија. Да не ја продаваме. Да ни живее Македонија. Благодарам. Добар ден, браќа и сестри македонци. Дозволете ми од моје лично име, од името на Црковната управа Света Недела Еджекс и од целите мембери да ви го честитам Илигден македонскиот празник. Да ја пожелиме добре дојде на господја Грчева, дерото владика и сите гости. Денес собрани овде и обединети во една партија со 10 букви име Македонија. Да живе и Македонија, да живе и македонскиот патриотски народ. Карпалак, Вејце, Љуботен, Преспа, Мечкин камен и секој камен. Тука народе македонски плачат старите икони, со својата скаменета тишина оставиле аманет да научиме, да раскажеме на наредните генерации. Иако изминаа години, децени, дури повеќе од еден век, од првиот слободарски оган, македонскиот народ никако да заборави на аманетот на првите гласници на вистината, дека само единствени и сложни, можеме да ги надминеме сите препреки кои ни се на патот, сите заедно, без разлика на пол и обедување, сите што живееме под ова македонско сонце. Но проклетството обстои и понатаму. Македонија се бори против своите продадени чеда негатори. Илинден,
е камен медник, на чија цврстина и нерамнини се вкрстуваат минатото и иднината на Македонија. Безвременска точка од која на реален начин можеме да оцениме сегашноста низ призма на жртвите и влогот на генерациите пред нас. Илинден е народна меморија која на најдобар начин не опоменува дека Македонија е нашата најголема и најзначена партија, нација и вера. Паролата «Слобода или смрт» е родена од страдањето на народот кој веќе било толку неподносливо, под власта на туѓите чизми, што помила им била смртта, од самиот живот исполнет со страдање. Кога Свети Илија ги токмел огнените кочии за пат кон небото, не мислел дека за себе остава потомство, следбеници кои во негова слава ќе сакаат да допра до Бога, преку славата на животот и слободата, во срцето на светот каде сонцето грее најсилно, во срцата на овој Божи народ, македонски народ, слободата е единствена логичка награда. Ништо повеќе и ништо помалку. И така стана. Утрото на денот кога Свети Илија се вознесе на небото при Бога, македонскиот народ тргна да ја прегрне смртта. Рамо до рамо, родени до најплодните полиња во светот, од ладот на најладните сенки на китните шуми, заминаа да го прегрнат сонцето. Зошто неговата светлина и топлина, само тие можеа да ја прегрнат со своите гради. И во нивните срца да се роди немир, кој ќе го разбранува ова бескрајно море, но во своја полза за прв пат после толку векови. Денес, Македонија повторно се соочува со наметнат проблем од некои соседи, ги знаеме, нели? И лекомислени македонци, и нив ги знаеме. Македонскиот народ го чекаат нови предизвици, кои имаат за цел да го раздвојат македонското национално ткиво. Нема да им дозволиме, нели? Разни структури, домашни, и од надвор, работат на разбивање на единственото, на единството на македонскиот народ. Но, трите Илиндена, како темел на постоење на македонската државност, никој не може да ги разруши. И таму некаде во овој бескрајен круг на непрекината борба, рамо до рамо, стојат со челото вперено кон хоризонтот, го чекаат новиот сончев бран, да ни е вечен Илинден, да ни е вечна Македонија, да сте живи и здрави, браќа, сестри македонци. Every meeting I have with Western leaders, I met with Canadian Foreign Minister Chrystia Freeland. Chrystia, where are you? Where are you to defend Macedonia? You're shaking Zaev's hands. You're happy that he's selling out. Not my Canada. No, my Canada doesn't do that. I told you this a million times. I've met with every political party here. We're still waiting for defense. I was born in Canada, and when I watch the news, I hear everybody talking about how they respect human rights, democracy, and all of that. No, but not when it comes to where we're from. We're Macedonia. We're Macedonian from Macedonia. And it doesn't matter which part of Macedonia we come from. Look at the shirt I'm wearing. Yes, ne se stramam. Pulete, znameto tuka. The map is there. We don't have to hide where we're from. Macedonians fought for Ilinden. Macedonians fought for Ilinden in 1903, before partition. There's nothing worth selling out who you are. I don't care what you give me. I'm not selling out who I am. We have other oppressors too. Bulgaria says that Macedonia belongs to them. Albania wants to rip us apart. Even Serbians say that Macedonia is Serbian. And then Macedonia is Greek all of a sudden? No. Guess what, everybody? Macedonia is Macedonian. Yeah. We've always been Macedonian, and we always will be. Guys, look at... In closing, you guys know all the billboards, all the promotion, all the defense of Macedonia we have, Macedonian Human Rights Movement International in Macedonia and throughout the world. Zaev, the sellout, they interviewed him talking about the billboard that we called him a traitor. And we said that our name is Macedonia, won't change. His picture was there with a big traitor on it. They interviewed him. Oh, what do you think of this? Will you take down the billboards? Oh, no. Zaev says he respects freedom of expression. Really? Okay. If it weren't so tragic, it would be funny. What does he do the next day? He orders them taken down.
The billboard company who put them up is under investigation because they're in association with us. I'm a person, okay? I'm Macedonian, and since when is defending yourself a crime? So you'll see on the front page, the next billboard we have going up now calls for Zaev to be arrested, okay? Zaev needs to be arrested. If this boycott happens, we need to boycott it. We need to support Solza, Tamosi Tukasi. We need to support Solza and any Macedonian who defends our name. So before this referendum happens, Zaev has to go. So does Dimitrov, Jaferi, Shekarinska, all of them have to go. So this is what we're working for. Our name is Macedonia and it will remain. Thank you. Od koga Makedonija postoji, секогаш се наоѓа да не лажат за некои работи за подобар живот. Во 1992 година рекоа да го смениме името во Срамно форум за подобар живот. После некое време рекоа да го смениме знамето и македонскиот сибол пак за подобар живот. Следните години рекоа дека треба да направиме територијална поделба на Македонија пак за подобар живот. Ја сменија преамбулата за подобар живот. Рекоа дека треба да направиме пријателски договор со Бугарија, пак за подобар живот. Рекоа дека треба да го ставиме албанскиот јазик како второ јазик во Македонија, пак за подобар живот. Сега ми кажуваат дека треба да си го сменим името за подобар живот. Доста ни од подобар живот, остете ни нас македонците, да раководиме сами, да си направиме ние сами да подобар живот. Затоа препорачувам бойкотирање, кој има шанса да гласа да се бойкотира овој за Македонија погубувачки договор. Ви благодарам. Честит Илинден на сите македонци.
Ti me na češma, šarena,